15! Драги гледачи, добар ден. Вие многу добро знаете дека нашата мобилна телевизиска екипа секогаш се наоѓа на лице место на најактуелните настани за најобјективно да ви ги пренесе истите. Се моментално се наоѓаме на лице место пред едно изборно место, за да видиме како течат изборите, како се гласачите задоволни, дали е се во најдобар ред. Така да сега ќе запрашаме некој од гласачиве, баш да видиме, еве еден господин. Господине, добар ден. За нашата телевизија ќе ве молам, вие ве видов дека излеговте од гласачкото место, сигурно гласавте, така? Да, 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 да. Овај, па дали ќе бидете љубезни да ни кажете како сте задоволни, дали се, како тече гласањето, каков впечаток имате? Гласањето, самото гласање протекува во една извонредна атмосфера, со многу достоинствено, нема никакви проблеми, мислим, сите си гласат, ќе си дојде секој, ќе си гласа. Е, се одликува со ова гласање, се одликува со една масовност и со една достојанственост и со една мирољубивост, мирночија, така да сите луѓе масовно, од толку што е достоинство, некои и по три, четири пати и по пет излегуваа на достоинствено да го гласаат и мислим дека на вистина, на вистина, значи, може да се биде овој празник во Република Македонија, каде што секој ден може демократското мислење свое да го даде за иднината на Република Македонија. А баш, еве, пошто го спомнавте, значи, таа масовност ја спомнавте, да ни кажете, дали можеби знаете на што се должи таа толкава масовност? Ма како да не се знаеме, мислим, ние не сме вчерашни, него сме во политиката повеќе години и со консултации со нашите маркетиншки консултанти и со комуникација со гласачкото тело, не, со гласачкото тело и со други екстремитети и други делови за гласање, искомунициравме и така да главниот акцент во нашата партија беше ударен на безбедност. Значи, ние кога самото кампања го правевме, гласавме, идевме на безбедност. За разлика од другите конкуренции што дава као рекламен материјал оловки и упаљачи, зашто оловка, зашто може да оловка, да. Оловка ти дава или ќе заокружи погрешно ливче, или две ливчиња, или народ да пали тоа со упаљачи, да пали избирачки кутии или да го пали народ меѓу себе. Наш акцент беше удрен, како што реков, на безбедноста и ние за секој еден гласач сакавме да се осеќа крајно безбеден и сигурен на самото избирачко место. Па и добро му дававме, па имавме специфичен, еден многу софистициран рекламен материјал. Ец бе, ец. Тоа е овој еден панцир, панцир кошулја, панцир елече, се носи у секоја пригода, али е згоден за избори. Како што рековме, сакавме да биде безбедност да се чувствува на сите. Пука некој, бе! Снимаме. Кој пука, бе? Кој? Што снима, бе, ти? Што пукаш, бе, ти? Што мислиш да плашим? Пукај, бе, на! А пак ќе гласам, бе, во Република Македонија на брдојтон Балканот. Е, ова е, драги гледачи. К15!